за да ја најдеме плоштината на кружниот прстен, потребно е да ја најдеме плоштината на двата круга поединочно. За да најдеме плоштина, потребно е да ги најдеме радиусите. R2, радиус на големиот круг, R1, радиус на помалиот круг. Значи, плоштината на прстенот ќе биде разлика од плоштината на големиот круг минус плоштината на малиот круг. Сега, прво да ги најдеме радиусите. Знаеме дека L1 еднаков на 2 пати по радиус 1 пи, а L2 еднаков на 2 пати радиус R2 пи. Па сега ќе замениме 2 пати по радиус R2P еднакво на 18P. Овде кратиме P со P и добиваме R2 еднакво на 18 делено со 2. Значи, радиусот R2 еднаков на 9 сантиметри. Сега ќе го побараме R1. 2 пати по R1 и еднакво на 10. И овде кратиме пи со пи и добиваме R1 еднако на 10 поделено со 2. Значи R1 е 5 сантиметри. Сега ќе ги побараме P1 и P2. Площината P2 на големиот круг е R2 на квадрат P. Тоа е еднакво на 9 на квадрат P. Или тоа е еднакво на 81 пи сантиметри квадратни. P1 еднакво на R1 на квадрат пи. Тоа е еднакво. R1 е 5 на квадрат и 5 по 5, 25 пи сантиметри квадрат. И конечно, ќе најдеме плоштината на прстенот P. Еднакво P2 минус P1. Значи P еднакво на 81 пи минус
25 pi, znači p jednako na 56 pi centimetri kvadratni.